И матичните лекари од Кочани и Виница утре ќе се приклучат кон најавениот протест закажан пред Министерството за здравство, информираше за Телевизија Кочани доктор Јованка Алексова. За утрешниот протест се информирани и во итната медицинска помош во Кочани, каде ќе ги примаат само итните случаи. Инаку на утрешниот протест ќе се приклучат лекари и медицински сестри од сите градови во државата, бидејќи, како што велат тие, не е направена ниту една реформа во примарното здравство во последните години и дека ниедно нивно барање не е земено во предвид пред и за време на пандемијата. Едно од барањата е да се направат законски измени со кои пациентите ќе се водат на здравствената установа наместо на име на лекар, за да не се случи тие да останат без лекар откако тој ќе се пензионира. Исто така бараат покачување на капитацискиот бод по пациент, како и законски измени за полесен пристап до лекови на хронично болните пациенти. Матичните лекари претходно имаа средба во Министерството за здравство, а имаа организирано и неколку протести.